Студентите на државните и приватни универзитети од октомври годинава ќе може да користат субвенциониран оброк, информираат од Министерството за образование и наука. Месечниот износ за студентски оброк е во висина од 2400 денари. Министерството за образование и наука информира дека право на користење на финансиска подршка за субвенциониран студентски оброк во месечен износ од 2400 денари ќе имаат сите редовни студенти на додипломски студии на државните и приватни високообразовни установи, информираат од МОН. Студентите кои сакаат да аплицираат за студентски оброк, освен што треба да бидат редовни студенти на додипломски студии, како и државјани на Македонија, истовремено треба да исполнуваат и дополнителни услови, односно да не се во редовен работен однос, да не се регистрирани како индивидуални земјоделци и да немаат месечен приход по кој било основ поголем од минималната нето плата во тековната година. Правото на субвенциониран студентски оброк се остварува преку аплицирање, зашто МОН дополнително и навремено ќе ја информира јавноста.